Ima li prostor za stravovanje od rastečkite brojki na novoregistrirani pozitivni slučaj na koronavirus vo Prilep? Да ли не очекува нов поизразен бран? На што се должат високите бројки, разговараме со епидемиологот Горан Кузевски од Центарот за јавно здравје Прилеп. Добар ден, Горан, дали се слушаме? Добар ден, јас одлично ве слушам. Поздрав до вас и до вашите слушатели. Најпрво да те запрашаме ве од прва рака каква е моменталната состојба, бидејќи знаеме дека овој викенд ти беше и дежурен на работа. Има ли нешто ново што треба да се знае уште од првиот работен ден од оваа недела? Добро, значи ја завршивме изминатата работна недела, како што и ја започнавме со навистина високи бројки на ново диагностицирани случаи на COVID-19 во нашата општина. Овај тренд на пораст на бројките започна уште од предходната седмица, некаде од 8 февруари, кога после мирниот период од неколку недели, каде што на неделна основа регистриравме по 50 до 60 ново заразени лица, навистина од 8 до 14 февруари бројката се искачи на 198 лица, а од 15 до 21, заклучно со вчерашниот ден, 269, и самите бројки кажуваат дека имаме нагорен тренд и пораст на бројките на новодиагностицирани случаи на COVID-19 во нашата општина. Уште со првите случаи на регистрирани позитивни од COVID-19 со новиот така наречен британски сој, Прилеп беше меѓу првите градови заедно со Охрид. Која е разликата од новиот сој корона со претходниот, значи со британскиот сој? Што е разликата и што е она што треба да се знае? Точно така, Прилеп, Кавадарци и Охрид се трите општини кои што се најпогодени од британската мутација на вирусот SARS-CoV-2, и самите апсолутни бројки го кажуваат тоа. После Скопје, како најголем град, нели, Прилеп, Кавадарци и Охрид изминативе неколку недели бележат навистина високи бројки. Од информациите што ги добивме од Македонската академија на наука и уметност, каде што се вршеше геномското секвенцирање на вирусот и каде што беше потврдена британската варијанта на SARS-CoV-2, во Прилеп првиот случај е регистриран на 23 јануари, значи скоро месец дена уназад, значи британската варијанта на вирусот ја имаме во нашата општина, и на нас епидемиолозите ни беше јасно дека во наредниот период, бидејќи станува збор за навистина по-агресивен вирус, по-агресивна варијанта, дека за краток временски период британската мутација на вирусот ќе стане и доминантна. Тоа го видовме изминатиот период, како одминуваше времето, процентот на учество од вкупниот број на позитивни кои што беа инфицирани, британскиот сој постојано од ден на ден растеше, така да сега во нашата општина скоро и да е доминантен, некаде со односот помеѓу британскиот и претходниот сој на вирусот се движи 60-40% во однос на британската варијанта. Така да едната главни карактеристики на овој тип на вирусот и на оваа мутација е што е доста позаразен и многу полесно се пренесува. Ако во минатото, кога имавме едно позитивно лице во семејство на COVID-19, успеваше да зарази максимум еден до лица, сега се случува главно цели семејства да се позитивни, доколку има еден член од семејството позитивен, но не само членовите на семејството, туку и сите оние други лица кои биле во непосреден контакт со позитивното лице. Така да ова варијанта многу полесно и многу побрзо се шири, и затоа и се и сами ваквите бројки и наглиот раст на новодиагностицираните случаи во нашата општина. Дали има разлика во поглед на симптомите? Кои се симптомите на новиот сој? Има ли тука барем разлика, не, да се не? Не. А главна карактеристика е само што е позаразен и што полесно се шири. Во однос на клиничката слика симптомите се исти, па и сега е рано да зборуваме, но од досегашното искуство и овие 2-3 недели уназад гледаме дека и смртноста не е толку висока, но мора да земиме во предвид дека смртноста настанува покасно и бројот на регистрирани смртни случаи би ги очекувале во тековната недела и во наредната недела за овие лица што се диагностицирани сега во овој период од 15 до 21-2. Во однос на клиничката симптоматологија останува истата. Значи започнува се наопшто налаксаност, главоболка, болка во мускули и зглобови, висока температура, сува кашлица, отежнато дишење, тоа се сите исти симптоми што ги имаше и кај претходната варијанта на SARS-CoV-2.
Кога ќе речеме полесно се шири или е поагресивен, што значи тоа? Дали се шири исто како и предходно во затворени простори каде што има групирања или пак има одредени разлики во поглед со SARS-CoV-2, значи коронавирусот, онаков како што го знаеме изминатата година? Главното место на ширење или на и не само на SARS-CoV-2 вирусите, на сите вирусни инфекции, нели треба пред се да имаме близо контакт, а втората битна работа е престојот во затворени простори. Тука ризикот и шансите, бидејќи знаеме дека овој вирус се пренесува аерогено по воздушен пат, значи самите вирусни честички лебдат во воздухот и со бравуновото движење се движат и можат да лебдат доста долг период и да останат во воздухот, така да доколку престојуваме во затворен простор и не носиме маска, сигурно дека ризикот е далеку поголем отколку на отворен простор. Карактеристика главна на оваа варијанта е што доколку ако за претходниот случај требаше минимум 15-20 и повеќе минути контакт со позитивно лице, сега верувајте дека имаме случаи кои што имале и доста краток контакт со позитивно лице во затворен простор 5-10 минути, па се инфицирали. Така да, но кога викаме дека е позаразен и полесно се шири, токму мислиме на ова, на самото време на експозиција која е многу пократко, но исто така и на самото побрзо инфицирање на осетливата популација. Така да, главниот ризик фактор е токму овие затворени простори, токму времето на експозиција, т.е. времето на престојување и остварување на контакти со сомнителни, со инфицирани или веќе болни, веќе заболени лица. На што се должи толкавиот висок број на заразени во Прилеп? Ова прашувам, бидејќи дали е точно, сакам да прашам, дека многу често оние што се ново заразени не ги откриваат контактите. Што значи ова и дали е тоа причината што во Прилеп толку брзо се расширува на вирусот? Предходно, во минатата година зборувавме за кластери, а сега веќе тој збор не се ни спомнува. Како што ви кажав и предходно, значи оваа варијанта, рековме, многу позаразна, многу поагресивна, многу побрзо се шири. А од вториот битен момент е самото опуштање на населението. Изминатиот период кога се регистрира е помали бројки и кога и временските услови горе-долу не имавме потопли денови, буквално населението се ослободи, сите рачуна дека вирусот исчезна и дека може да се врата полека во нормален начин на функционирање. Сигурно дека доста ризични места се и представуваат, значи овие групирања, различните прослави, празнувањето на празници, престојувањето во угостителски објекти, престојувањето во одредени канцеларии, нели на самите работни места, пиењето кафе, сите се тие ризични моменти каде што шансите за трансмисија, за пренос на вирусот се големи. Основниот начин и пресметка како би се ширал и како би растал тој базичен репродукционен број се однесува на просечниот број на контакти на дневно ниво што едно лице ги остварува. Сигурно дека не е исто доколку некој денеска во текот на денот има контакти со 4-5 лица и друго лице кое што во текот на денот има контакти со 20-30 лица. Шансите за пренос на вирусот доколку двете овие особи, како пример што ви кажувам, се инфицирани, од едната страна ќе успеат да заразат многу помал број на лица, а овие што остваруваат по 20-30 и повеќе контакти, што ние ги нарекуваме супер инфектори, шансите за пренос на вирусот се многу поголеми, можат буквално сега со ова британска варијанта на вирусот да ги инфицираат сите тие 20-30 лица што на дневна основа остваруваат контакт со инфицираното лице. Другиот битен момент е што, имајќи го во предвид нашиот прилепски менталитет и карактер, значи се соочуваме со такви ситуации да лица кои имаат симптоми некакви, не се изолираат превентивно, не се јавуваат кематичниот лекар да закажат тестирање, туку продолжуваат нормално да функционираат. Одат на работа, одат да пијат кафе со пријатели, одат по гости кај роднини и во тој период од неколку дена, додека не се појават специфичните симптоми, како висока температура, кашлица и отежнато дишење, тие успеале да остварат безброј контакти и да инфицираат голем број на други лица. Друга работа, која што ние како епидемиолози имаме проблема, таа се провлекува од почетокот на епидемијата, е на вистина креењето на контакти и некажувањето на
сите лица кои биле во контакт со позитивното лице. И јас ќе ви кажам само еден податок. Ако минатава недела имаме 269 позитивни лица, како контакти на тие позитивни лица имаме ставено во изолација 250. Значи не иди со односот ни 1:1. На едно инфицирано позитивно лице ние имаме ставено во изолација само уште еден негов контакт, што е абсурдна работа. Сите ние горе-долу се познаваме во Прилеп и гледаме што се случува, дека и тие лица во изминатиот период имале безброј други контакти, но за жал не ги кажале во епидемиолошката анкета, не сме успеале да ги изолираме и не сме и на таков начин нема ни да успееме да спречиме ширење на вирусот во заедницата. Таква е состојбата во Прилеп, но бидејќи сте вие во контакт со останатите општини, со останатите региони, бидејќи Центарот за јавно здравје офаќа и повеќе општини, каква е состојбата во останатите локални заедници и што таму се презема, а кај нас еве е поинаква сликата? Конкретно ние покриваме неколку општини, 6 општини Центарот за јавно здравје Прилеп, покрај Прилеп, општина Долнени, општина Кривогаштани, Крушево, Македонски Брод и Пласница. Во овој момент имаме доста мирна состојба во Македонски Брод, каде што за изминатата недела имаме регистрирано само 2 случаи. Во Крушево се регистрирани 19 случаи, во општина Долнени активни случаи се водат 9 и во општина Кривогаштани 32. Имајќи во предвид, значи тоа што го спомнав и на почетокот, на ниво на Македонија, како апсолутни бројки, како најмногу регистрирани случаи се бележат во општините Прилеп, Кавадарци и Охрид, додека на територијата на Република Македонија во останатите општини имаме релативно мирна епидемиолошка состојба, ако може така да се речи, бидејќи согласно критериумите на Европскиот центар за следење на заразните болести, кумулативната инциденца скоро во сите општини во Македонија е во висок ризик, т.е. широко распространета трансмисија на заболувањето во помеѓу населението. Така да сигурно дека треба и наредниот период да важат на сила превентивните мерки. Конкретно во општина Прилеп и главна задача на нас епидемиолозите како превентивна здравствена заштита, но тоа треба да биде главна задача и на населението и да го свати сериозно, е колку можеме да го намалиме притисокот врз општата болница Прилеп со цел колегите и медицинскиот персонал од општа болница Прилеп да можат да пружат навистина квалитетна здравствена услуга на хоспитализираните, на тешко болните пациенти, бидејќи не е се едно дали има 30 лица хоспитализирани во општа болница Прилеп или има 150 лица кои бараат здравствена помош. Во моментов на инфективното одделение, т.е. во двете покрај инфективното одделение и во нос и грло одделението работи како ковид одделение, во моментов се хоспитализирани 54 лица таму, во дневна болница посетуваат 40 пациенти и од тие 54 лица, 46 лица се на кислородна поддршка. Од денеска е во план да започне да функционира едниот крак на интерно одделение, како ковид одделение, бидејќи гледаме дека постојано секојдневно растат бројките, а со самото растење на бројките на ново диагностицирани лица, растат и бројките на пациенти кои што ќе бараат хоспитализација и кои што ќе треба да добијат болничко лекување. Главна задача на сите нас треба да биде токмуто со едно совесно и одговорно однесување, да спречиме масовно ширење и трансмисија на вирусот, а со тоа да амортизираме и да намалиме број на лица кои што ќе завршат на болничко лекување или, не дај Боже, кои ќе завршат со смртен исход. Имаме прашање од еден слушател со самата најава дека ќе гостувате во емисијата Убав ден со Радио Пела. Дали стекнатиот имунитет со прележување од COVID-19 предходно дава некаква сигурност за новиот сој како заштита и колкав е тој период ако го има? Тоа е индивидуално, во зависност од створениот имуноодговор на организмот. Сите сме различни, нели? Секој различно ќе изреагира на инфекцијата на COVID-19, но до сегашните студии, научни студии кои се направени, навистина останува солиден имунитет. Последната студија вели дека и подолго од 7 месеци лицата кои прележале COVID-19 имаат солиден имунитет. Од друга страна и самиот факт дека ние во Прилеп имаме 5111 до сега позитивни лица на COVID-19, а сме имале само 5 реинфекции,
доволно зборува дека сите овие лица развиле солиден имунитет и истиот тој имунитет, значи, штити и од британската мутација, т.е. од британската варијанта на вирусот. Тоа го имам, мислам, и јас како епидемиолог од моето искуство, бидејќи во изминатиот период во неколку семејства имавме позитивни лица на кои сега се разболеа со британската варијанта на вирусот, а претходно другите членови од семејството биле позитивни на COVID-19, па во овој момент се, мислам, поминае без никакви симптоми и нема ја реинфекција, т.е. не се разболеа повторно. Тоа значи дека, според научните студии, околу 7 месеци е имунитетот што организмот го стекнува, но тоа сепак не е некаква гаранција, бидејќи, како што рече и самиот, можна и реинфекција. Да, значи, ние сме имали само 5 реинфекции на преку 5000 инфицирани во општина Прилеп, што е навистина незамерлива, многу минимална бројка. Така да, самото тоа кажува дека имунитетот е солиден и дека со прележувањето на болеста ние сме заштитени. Но, верувајте, ова е ново заболување. Се уште во тек се многу студии и испитувања во однос на имунитетот. Овие студии што до сега се направени кажуваат дека дека има солиден имунитет минимум 7 месеци. Така да, продолжуваат тие студии уште да течат. Може би имунитетот би бил и подолг, но треба да почекаме. Да видиме како ќе заврши, мислам, како ќе се одбиваат сите овие научни студии кои се спроведуваат. Со оглед на тоа дека вакцинацијата започна, дали е тоа единствената гаранција и колкава е, ако ја има, во однос на тоа дека имунизацијата е во тек? Па сигурно дека имунизацијата и вакцинацијата се најбезбедна, најсигурна и заштита на населението од ова заболување. Гледате, веќе голем број на земји не зборува за бројот на ново диагностицирани случаи, тука се насочени кон обезбедување на што поголем број на дози на вакцини со цел да си го заштитат своето население. И буквално во светот сега се води една борба кој да успее да обезбеди што поголем број на вакцини. Имајќи во предвид дека во моментов Израел е најнапред со вакцинацијата и веќе се стигнати до 50% од нивното население кој што примерен една доза на вакцина против COVID-19, гледаме дека кај нив бројките драстично опаѓаат на ново диагностицирани случаи и сигурно дека вакцинацијата ќе биде во иднина најбезбедна и најсигурна заштита од COVID-19. Воедно, паралелно со она што пристигна кај нас, зборуваме за британскиот сој на коронавирус, има и други варианти, а тоа се финскиот и африканскиот, воедно исто така и хрватскиот. Која е разликата, дали можеш некако да ни предочиш, дали некои од нив се може би уште поагресивни, ако зборуваме од тие мутации, во споредба со овој новиот британски, што е кај нас веќе присутен? Видете, основна карактеристика на вирусите во текот на времето да мутираат. Така да, очекувано беше дека колку поголем процент од населението се инфицира и самото, значи, ширење на вирусот, дека за одреден временски период тие ќе направат мутации. Како епидемиолози, нас најбитни ни се мутациите кои вирусот ги прави во однос на заразноста, како што е ова британска варијанта на вирусот, и во однос на смртноста. Така да, тие помали други мутации кои ќе настанат, тие настануваат буквално секојдневно, немаат некој медицинско значење. Сигурно дека и мирни на нас не очекуваат и други мутации на вирусот, но пак ви велам, најбитни се големите мутации кои настануваат на спајк протеинот, тоа е корона шилестиот дел од обвивката на самиот вирус, како што е ова британска мутација, која што му возможи на вирусот многу полесно да се, и побрзо да се шири. Друга мутација која што може да настане е, нели, да биде посмртоносен, па стапката на смртност од инфицирањето од овој вирус да се зголеми. Така да и во иднина сигурно вирусот ќе претрпува мутации, но најбитно е самите вакцини кои сега се веќе произведени и они кои се во трета фаза, последна фаза на клиничко испитување, да можат адекватно да одговорат и целосно да не штитат од сите и во иднина кои би настанале некои вакви помали или поголеми мутации на вирусот. Финскиот вирус, финскиот вирус од тоа што ги имаме считано, направи мутација да не биде детектибилен на PCR тестовите, на самото тестирање, така да во иднина сега медицината треба да размислува, нели, и на преадаптирање и правење на други тестови кои би го правели него детектибилен да може да се диагностицира.
британскиот и јужноафриканскиот, нели, имаат главна карактеристика побрзо ширење. Хрватската мутација, таа е минорна мутација во геномот на вирусот, така да таа и не треба да се земи како во предвид, во смисла дека е нешто по заразна или по смртоносна. Но секој, сите мутации кои што колегите во вирусолошките лаборатории ги откријат, се должни да ги соопштуваат и да ги испраќаат во светските научни центри со цел да можат, нели, таму да се прават дополнителни испитувања. Прилепските локални власти на почетокот од епидемијата презедоа одредени мерки за заштита кои подоцна беа применети и од други општини. Доколку ти лично би бил во позиција да можеш да преземеш мерки на локално ниво за превенција и заштита од понатамошно ширење на инфекцијата, што би презел? Видете се, на почетокот кога почна вирусот, нели, горе долу сите учевме и оние карантини кои беа во март, во април месец, тоа беше купување на време со цел да може светските научни центри да го истражат вирусот и да дадат одредени насоки како понатаму би требало да се справуваме со пандемијата. Сигурно дека карантинот како мерка е најнеблагодатна и најмногу не идува на отпор кај населението, но мораме да признаеме дека видовме и од досегашното едногодишно искуство, е точно една година помина од диагностицирањето и на првиот случај на COVID-19 во Македонија, дека источните земји далеку подобро се справија во однос на западната цивилизација, на западните земји, токму со спроведување на едни такви карантински мерки. Гледате во Кина и во останатите држави се случува да некаде, ако се регистрираат и само спорадични случаи, 2 до 3 случаи, поводат цели населени места во изолација, што не е пракса во Европа и во Северна Америка и во Јужна Америка. Така да, карантинот како мерка сега и последна година, сигурно дека отпаѓа што може да се спроведи, но сигурно дека мора активно да се работи, не само за COVID-19, активно да се работи на здравствена едукација на населението. Мора да имаме пред се и лична одговорност, а со тоа што ќе бидеме доволно здравствено едуцирани, со тоа што доволно ќе се грижиме за нашето здравје, исто така ќе придонесиме да се грижиме и за здравјето на целата заедница. Оние примери претходно што ги спомнав, дека лица со симптоми на COVID-19 слободно движат, не се тестираат, не се изолираат, тоа е главниот проблем. Од друга страна, главниот проблем е што не секаде мерките како мерки се пропишани како треба и за угостителски објекти, за други настани, нели, се отвори училишта, градинки. Треба тие мерки адекватно и правилно да се спроведуваат. Сведоци сме дека на многу места тие мерки не се спроведуваат и тука е надлежност на, нели, на други установи и институции кои што треба да се грижат во однос на изрекувањето на казни и контроли. Јас пак ви велам како епидемиолог и како здравствен работник, мене ми е најбитно здравјето на населението и да спречиме што помалку да имаме хоспитализирани пациенти и што помалку да имаме смртни случаи. А тоа ќе го постигнеме само доколку покрај здравствениот дел, тука голема улога треба да имаат и локалните самоуправи, но невладиниот сектор, но и сите други чинители со цел да можеме да си помагаме еден на друг. Во однос на заштитните мерки, сите ги знаеме, носење на маска, држење социјална дистанца, што е она дополнително кое што би го препорачал до оние што кои во моментов не слушаат, а пред се како превенција во однос на храната, мислам, за подигнување на имунитетот, бидејќи и овој период е навистина специфичен во однос на тоа што треба да се конзумира, како човек да може да сам да си направи заштита или превенција за напад од овој навистина страшен непријател. Оно што претходно го кажав дека ние треба да работиме повеќе на подигнувањето на степенот на здравствена култура, токму и на тоа се однесува. Значи, не е само COVID-19 и не е само SARS-CoV-2. И имаме уште милиони други вируси, бактерии и огромен број на други заразни и незаразни заболувања со кои што нели се соочуваме. Така да, една од основните работи е да се грижиме за собственото здравје. Ке се грижиме за собственото здравје само доколку имаме, нели,
доволна физичка активност, се храниме здраво, имаме квалитетен сон, ги избегнуваме сите оние пороци што се, сигурно дека во зимскиот период, несувањето на овоше зеленчук, доста течности, земање на витамини и минерали, витамин С во високи дози, цинк, селен, витамин Д, сите тие помагаат на, за подигање на имунитетот и со цел да го спремиме нашиот организам кога би дошол евентуално во контакт со вируси и со бактерии, адекватно да одговори и да успееме што полесно да се пребориме, да се избори со одредени заболувања. Така да тие се мерките кои што треба и не само во време на епидемија, треба и во нормално време, да речем, треба нонстоп да се спроведуваат. Почитуван Кузевски, јас ти благодарам за разговорот и за сите овие информации кои што ги добивме. Се надевам дека ќе останеме и понатаму во контакт, ќе информираме за сите нови случувања, но и повеќе да едуцираме за тоа што навистина требаат и информации, но и едукација. Ви благодарам и вас за поканата. Искрено се надевам, еве на прагот сме уште еден месец до започнување на пролетта календарски, подобрување на временските услови. Видовме во изминатото дека COVID-19 е типично сезонско заболување кое што најмногу се шири и најлесно се шири во есенско-зимскиот период, така да јас искрено се надевам од една страна со подобрувањето на временските услови, од друга страна со подолгиот престој на отворено нели проветрување на просториите, негдупирање дека конечно ќе завршиме со COVID-19 и полека-полека ќе почнеме да се враќаме во нормален живот. Да се надеваме дека ќе биде така. Пријатен ден. Поздрав, пријатен ден.